Факт е дека ние сме жртви на историска грешка на Европската Унија и тоа кај сите нас предизвикува огромна огорченост. И јас сум разочаран и лут. И знам дека целиот наш народ така се чувствува. Затоа гневот и тежината на граѓаните ги чувствувам како уште една лузна. За мене лично, ова неисполнето ветување е исклучително лоша и неправедна постапка на Унијата, а истовремено и сериозна работа. Јас така ја толкувам и никако поинако. Сериозност на актуелниот миг бара од мене и од сите нас сериозна одлука. Поаѓајќи од моите уверувања, дека секој политичар мора да биде одговорен, чесен и доблесен, ја преземам врз себе разочараноста на својот народ и одговорно излегувам пред граѓаните. Се исправам пред вас и јасно и одлучно порачувам. Европскиот сон на македонскиот народ нема да биде срушен. Европскиот сон на македонците и на албанците и на србите, власите, турците, ромите, бошњаците и сите други кои живеат во нашата земја нема да биде срушен. Затоа, почитувани граѓани, одговорно се исправам пред вашата одлука. Сега е потребен вашиот став. Немаме време за губење. И затоа мојот предлог е организирање брзи предвремени избори. Избори најбрзо што може. Избори на кои вие граѓаните ќе донесете одлука и потврда за патот по кој треба да продолжи нашата земја. И токму ова ќе биде мојот предлог на утрешната лидерска средба кај председателот Пендаровски.